Добро утро! Следуваат вести. Шефицата на обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, Вилма Русковска, ги повика амбасадите на помош, откако што вели притисоците на директорот на финансиската полиција Арафат Муареми, а кој е владин функционер и незин подреден. Повикот на Русковска дојде по брифингот со селективно одбрани новинари на Муареми, додека во финансовата полиција, обвинители од организиран криминал се обидуваат да дојдат до отворени, но незавршени истраги. А во кој брифинг тој ги информирал новинарите дека ќе им поднесе и кривични пријави на обвинителките, кои влегле да му вршат претрес. Јас како обвинител со стаж повеќе од 34 години, во кој обвинител за организиран криминал од самото основање на Одделението за организиран криминал во далечната 2004 година, нема да дозволам лице за кое се проверува постапувањето да ми го валка образот и честа, кој долги години макотрпно сум ги градела. Честа, угледот, поштењето ги имам научено од мала возраст од моите родители, кои двајцата се бореле со фашистите за денешна слободна и независна Македонија. Татко ми беше подполковник на дивизија во НОВ, закопан со бугарски куршум. Мајка ми партизанка која лежала во бугарски затвор и која се борала и на Сремскиот фронт. Го почнува Русковска обраќањето до јавноста и до амбасадите. Таа ги повика пред се домашните институции да реагираат за притисоците лично кон неа и кон обвинителството за гонење организиран криминал. Обвини дека во државата има криминал, но има притисоци, тој да не се гони. Во врска со усвојувањето на ревидираниот француски предлог со кој се одблокираа евроинтеграциите на земјава, премиерот Ковачевски за вестите на Канал 5 истакна дека граѓаните веќе се определија за држава која ќе биде демократска и ќе стане членка на Европската унија уште на 19 јули кога практично ги започнавме преговорите со Европската унија. Во изминатиот период решивме две крупни прашања кои значат дооформување на стратешките прашања. Првото беше признавање на автокефалноста на МПЦ и примање во канонско единство со другите православни цркви. Втората одлука е отпочнувањето на преговорите со Европската унија, која ја донесе собранието на Македонија, каде што со големо мнозинство на гласови се прифати предлогот на Европскиот совет за отпочнување на преговорите со ЕУ. И второ, со кои заклучоци во преговарачка рамка и во сите други документи се заштитени македонскиот јазик, идентитет, посебноста. Сите оние прашања кои се однесуваат на билатерални односи со соседите, пред се Бугарија и Грција, се одвиваат на билатерално ниво и не се дел од преговарачки процес. Тоа беше потврдено и од страна на председателката на Европската комисија фон дер Лајен и подпредседателот Борел, со јасно искажани ставови дека македонскиот јазик е чист во преговарачката рамка и дека ќе биде еден од официјалните јазици на ЕУ дента кога ќе влеземе во Унијата, истакна премиерот Ковачевски. Нема мрдање од нашиот стабилен, фиксен девизен курс и не треба да има сумнеш по ова прашање. Девизните резерви се амортизерот, заштитниот слој која гарантира таа стабилност и истите имаат улога да ги елиминираат притисоците, доколку се појават и затоа тие континуирано се кумулираат. Во последните неколку месеци, од април до јули, сме сведоци на континуирано избледување на притисоците на девизниот пазар и продажба на девизи и веќе во јули повтор се преминува во откуп на девизи, односно се забележува ново зголемување на девизните резерви, вели во изјава за МИА, универзитетскиот професор и член на Советот на Народна банка Борче Треновски. Професорот посочува дека монетарната стабилност и предвидливост е пресудна за креирање на одржливи економски политики, здрава деловна клима и бизнес околина. Девизниот курс на нашата економија представува сидро, кое не дозволува економскиот брод да го однесат брановите, предизвикани од регионалните и глобалните витрови на нестабилност. Синџирот кој го држи сидрото и бродот закотвен се девизните резерви кои често се предмет на дискусии, елаборации и спекулации. Од тука нема дилема дека одмерените реакции на монетарна власт, Народна банка, неопходно треба да бидат во насока на чување и одржување на таа стабилност, посочува Треновски.
Согласно податоците од Институтот за јавно здравје, Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа направени се 1238 тестови, а регистрирани се нови 178 случаи на COVID-19, од кои 101 случај се во Скопје. Од вкупниот број на позитивни, регистрирани се 33 реинфекции, а оздравени 592 пациенти. Починати од COVID-19 се четворица. Професорот Драган Даниловски вели дека треба да продолжат досегашните мерки за носење маски во затворени простори, особено за ранливите категории, но рестриктивни мерки за сега не се потребни. Тој апелира до ризичните категории на граѓани да се вакцинираат. Според него, новиот сој на COVID-19 ќе ја полни статистиката додека не прегори. Пикот ќе настапи во следниве 7 дена, а веќе во септември се очекува бројките да стигнат. Нов бран се очекува во зима, вели професорот Даниловски. Цените на нафтата останаа во голема мера стабилни и покрај тоа што Организацијата на земјите извознички на нафта и сојузниците одлучија да го зголемат производството на нафта за само 100.000 барели дневно. Со тоа ги урнаа американските надежи за значително зголемување на залихите. Во меѓувреме, највисоките ирански и американски официјални лица рекоа дека патуваат во Виена за да ги продолжат индиректните разговори за иранската нуклеарна програма, оживувајќи ги надежите за укинување на санкциите со кои се ограничува извозот на нафта од Иран, што би можело да ја зголеми понудата и да ги намали цените. Цената на барел нафта на лондонската бирза падна за 14 центи на 100,40 долари во однос на претходниот трговски ден. На американскиот пазар падна за 31 цент на 94,11 долари. Министерството за одбрана на Тајван денеска соопшти дека војската ќе продолжи да го зајакнува нивото на будност и ќе реагира соодветно на непријателска ситуација. Министерството за одбрана на Тајван соопшти дека војската ќе продолжи да го зајакнува нивото на будност и ќе реагира соодветно на непријателска ситуација. Кина оваа недела спроведува неколкудневни воени вежби со бојава муниција во зоните околу Тајван, како одговор на посетата на председателката на представничкиот дом на САД Ненси Пелоси. Тајванската војска внимателно ја следи непријателската ситуација во тајванскиот теснец и во близина на оддалечените острови на Тајван и сите низини војници вршат секојдневна обука како и обично, се додава во соопштението на тајванското министерство за одбрана. Во исто време, тајванската влада ги повика компанија на островот да ја зајакнат својата сајбер безбедност во наредните денови, бидејќи властите забележаа рекорден број напади врз нивните веб страници во услови на ескалација на тензиите со Кина. И за крај временската прогноза. Денеска во најголемиот дел од земјата ќе се задржи сончево време со мала до умерена локална облачност. Во текот на денот ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец. Во утринските часови температурата ќе биде во интервал од 13 до 20, а во текот на денот од 30 до 39 степени. Уве индексот ќе изнесува 8. Ова беше и последната информација за првото издание на вестите. Следите ги и следните изданија на вестите на Слободна ТВ. До видување.